Незадоволителни цени на раноградинарското производство. Земјоделците се во паника. Покрај зелката се намали откупната цена и на компирот. Само 15 денари од килограм се продава компирот на откупните пунктови. Производителите велат дека драстично е пониска цената споредено со претходната година, а тие бележат само загуби. Лани беше евро. Сега на 15 денара. Не се исплаќа оваа цена? Ништо не се исплаќа, не можеме долготе да си ги плаќаме. Една фолија најлон изнесува 120 евра. Најлон. А компирот вреди 2500. За ништо. Туку ќе се мачеме колку што можеме. Колку за леб да искараме. Не сте задоволни годинава од другите цени? Никако. Со ништо. Зелката расцветена цело. Имаме 10 фолии зелка. Ништо. Ги сврливме на страна. Сега планираме да или тутун ќе садиме или нешто друго. Според откупувачите, македонското производство станува се понеконкурентно на пазарите во соседните земји, затоа што тие се повеќе го развиваат домашното земјоделство.